Председателот на заминување Ѓорги Иванов уште денеска ќе ја добие канцеларијата која избрал да биде негов иден кабинет. Од службата за општи заеднички работи на владата за Телма информира дека утрово до нив од кабинетот на Иванов било поднесено барање за изнајмување на просторот и доколку сите документи се верат уште денеска ќе биде склучен договор за негово изнајмување. Канцелариите се наоѓаат во зграда на булевар Србија во општина Аеродром. Тој во канцеларијата ќе може да вработи најмногу 3 стручни лица, а има право и на лично обезбедување, како и право на користење на службено возило и возач. Буџетот на идната канцеларија на Иванов според законот е во висина од 8% од буџетот на председателот на државата, кој за 2019 година изнесува 81 милион денари. Тоа значи дека канцеларијата на Иванов би добила на располагање околу 105 000 евра годишно. Државата ги покриве материјалните трошоци за потребите при остварување на активностите на поранешниот председател. Толкав буџет освен Иванов има и канцеларијата на поранешниот председател Бранко Црвенковски. Пензијата на поранешниот председател е ограничена во висината на платата на актуелниот шеф на државата, што во моментов изнесува околу 1800 евра. Телма упати прашање до кабинетот на Иванов дали тој поднал барање за користење на пензија, но засега нема одговор на тоа. Правото на поранешни председатели ги користи и семејството на Борис Трајковски, и тоа сопругата и децата до 26 години имаат право на по 70% од пензијата. Покриени се трошоците на школување на децата, како изградба на семена куќа или купување на стан до 300 метри квадратни. Инаку Иванов недела го завршува својот 10-годишен мандат, ќе остане запаметен по неколку контроверзни одлуки, меѓу кои амнестијата на осомничените во постапките на СЈО, недавање на мандатот за формирање на влада на СДСМ по изборите во декември 2016-тата, откако ВМРО-ДПМН е во предведениот рок не успеа да формира влада, но и по неподпишувањето на низа од закони поради непризнавањето на новото уставно име на државата. Председателот во заминување дутре има право и можноста за носење одлуки и укази за назначување, поставување, амнестирање, аболицирање на лица. Според информациите на Телма, до денеска тој такво нешто не потпишал. Последната одлука која тој ја донесе како председател се указите од 25 февруари, со кои тој одликуваше припадници на РМ, го напреди почин началникот на генерал штабот на РМ, направи смена на неколку генералски места и упати во странство воени представници. Дел од овие унапредување и поставување, антикорупцијска ги прогласи за незаконски.